А знаете дека утрово ви носиме и ексклузивни приказни од Евгелија. Кирил Стојанов е веќе таму, имавме две вклучувања во рамките на кои сподели со нас убави нешта, а сега Репорт, има на вистина убава приказна и него затпорти е всушност, не е предпорти. Затпорти, предпорти, ќе видиме. Кире, добро утро. Така, и сум и пред порти, и зад порти. Ова е улицата каде што во Евгелија живе Јордан Јанев, човек за кој што е неговата поврзаност генетска е со Гоце Делчев, чичкото на револуционерот Гоце Делчев, со тоа е роднина на нашиот славен јунак Гоце Делчев. Сега ќе видиме како и што прави денес и со што се занимава неговиот правнук кој што му доаѓа. Еве. Господине Јанев, добро утро. Како сте? Добри сте, како сте вие? Добро, убаво. Многу приказни за вас, многу анекдоти. Јордан Јанев, кој е всушност Јордан Јанев? Па, јас сум, најпрво да кажам, пошто е мисијата е за тоа, сум правнук на чичкото, на Гоце Делчев, кој бил Гоце Делчев. Така. Родено име, крстнено име Гоце Делчев. А познат сум и по тоа што сум академски вајар, еден од редките во тоа време во Македонија, завршив уметничка академија во Белград, кај познатиот Миодрак Живковиќ, познат во светот и поготово го ставија по неговите монументални споменици во Краговец, на Тјентиште, Сутјецка, Сремски фронт и тоа. И сум единствен македонец кој учил занает кај него. Така. Многу, Јордан Јанев, внукот на Гоце Делчев, со многу работи и професии, да. Која, еве, бидејќи за нас најинтересно е покрај вашата професионалност и оно што го работите, ако имаме прилика да го видиме после тоа, она што не интересира е поврзаноста со Гоце Делчев. Знаете колку ни значи Гоце Делчев на нас, да, како македонци. Да. Вие сте дел од таа лоза и предпоставам дека сте многу горди на тоа. Имате ли некој спомени, некои фотографии кои што толку многу ви значат, а го символизира тоа кој сте вие? Ево, јас имам дел од фотографиите, материјалите кои ги зачувале мојата мајка и мојата тетка, кои биле едино останати од деветте деца што ги родила мојата баба. Веројатно во старата куќа постојат уште скриени некои работи што јас не можам да ги се уште да ги најдам, затоа што времињата биле такви што мојот дедо и мојата баба ги криеле фотографиите заради и писмата и се она што било ризично да се покаже во тоа време, така да јас тоа што сум нашол во старата куќа во подрумот, таа е земјаница и тука има полно маженици што најверојатно имаше нешто да најдам. Тоа што го имам, ево, тоа е тука. Кои се луѓето, личностите кои што се гледаат на фотографиите? Ова е кои што се... мојата баба Анета. Она е керка на Гоце Делчев, трговецот од Кукуш. Брат на Никола Делчев, татко на војводата Гоце Делчев. И она е прва братучетка на војводата. Да, имала уште две сестри. Едната, поголемата, била Марија. А најмалата била Ирина и она се омажила и отишла да живе во Алабама, во Америка. Така. Мојата баба останала во куќата каде што е направил незиниот татко Гоце Делчев, трговецот од Кукуш. И тука почнува приказката за врската со војводата Гоце Делчев. Значи, мојата баба е прва братучетка на војводата Гоце Делчев, а Гоце Делчев по Евгелијски и е вујко на мојата мајка. Така. Така како иде редот. Нели, јас сум четврто колено од Делчеви од Кукуш. Така, фотографиите никогаш не лажат фактите, никогаш не лажат велат пред фактите и боговите молчат.
с оглед на тоа дека знаете кој сте, знаете каква лоза имате позади себе, има ли некои анекдоти поврзани со, со вашата фамилија, со вашето потекло, некои работи кои што ви останале впечаток уште, уште како мал? Ево, јас уште како мал во основното школу прв пат слушнав за Гоце Делджев во училиштето, но јас од дома знаев од мојата тетка, од мојата мајка, дека ние имаме потекло од Кугуш по, по нивниот дедо. Гоце Делджев, трговецот, тој, нели рековме, брат на Никола Делджев, за него не постои ништо пишено, освен тоа што јас го знам од по фотографиите и по ова кажувањето на мојата тетка, која била родена 1910 година, а војводата Гоце Делджев загинува 1903, значи после 7 години. Така. Така да тоа е многу кратко време да она ги слушала приказните за војводата Гоце Делджев. Иначе Гоце Делджев доаѓал во Гевелија и првите членови на организацијата ВМРО тој лично ги примил во Гевгелија, но не доаѓал да преспива во куќата на неговиот чичко заради конспирација, нели? Така. Било времето такво. Ни кажавте една интересна приказна пред да се кога разговаравме со вас и се договаравме за, за да дојдеме денеска кај вас. Затоа кога во основното училиште слушнавте за Гоце Делджев, да, и за местото од каде што потекнува, знаеме дека денеска Кукуш не е во, во нашите граници. Интересна реакција од вас и од вашата фамилија, може ли да, да ја споделите уште една со, со гледачите? Па ево, значи кога слушнав јас лекцијата што беше за Гоце Делджев по историја, кога си дојдов, јас ја прашав тетка ми, дали сме ние грци? Како грци, рачуна? Како и грци? Ние сме македонци. Ама ние сме од Кукуш, а Кукуш е во Грција. Да, во Кукуш, Кукуш е во Грција, ама нашиот дедо, нашиот дедо е, е, е македонец. Делчеви се македонци. По приликите што овој дури беше налутена. Како можем да поставам такво прашање? Нели... Тоа. И она ми сакаше да ми објасни како, па ми кажуваше приказката, како овај нашиот прадедо е дошел во Гевгелија. Затоа што он е и погребен тука на 100 метри од нас, во градските гробишта во Гевгелија. И тој и неговата сопруга Кита. Значи, тоа е еден... Една анекдота, анекдота која што ви, ви кажува кој сте. Да. На почетокот спомнавте дека сте школувани и во, во странство, работите како, како вајар. Што е она што, дали некогаш сте направили делот од, поврзан токму со, со вашето потекло? Ебе, јас многу пата сум го цртал ликот на Гоце Делджев, пошто бев и сценограф театарски и учествував во разни приредби и свеченности и секогаш имаше потреба од ликот на Гоце Војвода, така да многу пата сум го цртал. И се уште ми е неум да му направам една биста. Иако има многу бисти, ама јас би сакал да имам за, за себе. Иако сега имам полни 74 години, ама... Пошто мојот син е исто скулптор, академски вајар, ние ќе направиме нешто да остане во ова куќа покре овие работи што, што ги имаме од, донесени од мојот прадедо од Кукуш. Ова се предмети донесени и останати од вашиот прадедо? Тие се зачувани од мојата баба прво, од незиниот татко. Тоа е крст за урок, тоа е дрвениот крст. Ово е, ето, они се, нивната во Кукуш е, како нашата католичка црква тука, што е, се не можам да се сетам како се викат,
значи прифатиле да, оне од основањето од обновувањето на кокушката во 1859 така да. Затоа и овие крстови се такви, пошто ево јас сум уметник, значи Исус зависи како му се нозете, дали се прекрстени или да, затоа тоа се човечки да. Човечки преданија повеќе да. Меѓутоа еве убаво да се спомне вера нација секогаш оделе заедно со македонците, она вековита борба. Го спомнавте вашиот син. Колку успеавте да му го предадете ова вашето знаење за уметноста, меѓутоа и вашите чувства кон овие луѓе овде кои што ги гледаме на маса? Може би ние имаме и некоја дарба наследена од мојот дедо Јордан Димков Докурчев, кој бил велешенец, тој бил фотограф во Солун. И тој бил колекционер. И јас не можам, негде татко ми ги скрил плочите што ги имав јас, стаклени плочи за фотографии, нели? Тој ги правил во ова старата куќа во Визбата, фотографиите на дневно светло, немало струја во тоа време, ама бил фотограф. И бил колекционер, така да јас од него имам наследено доста стари работи, марки од пред 1900, поштенски марки, ковани пари, други предмети што се чак и од пред Христа, што викаме ние, од 6 век пред нашата ера. Значи, тој бил колекционер. Тоа го наследив и јас. Јас сум исто колекционер и се што е старо, чак и ново, јас собирам. Тоа и мој син го наследи тоа од мене. Така да ние сме колекционери на се што е старо. Ево, јас имам таму во ова другата соба, имам други предмети што не се од кукуш. Овие ги изводи затоа што се од кукуш. Ама сме колекционери на музички инструменти, пошто сме музичари, и јас, и син ми, и тоа. Имаме 13 клавијатури. Првата клавијатура, електричен клавир, 64 година, јас го донесе во Гевгелија. Се бави со музика. Мој син исто се бави со музика. Мојата керка исто заврши и нижо музичко. Иначе, она е архитект. Така да ние во ова куќа што ќе влезе, не излегува. Еднаш излезе само еден инструмент, кој после 30 години јас повторно си го откупив. Значи, тоа е грешка што била. Иначе... Се надевам дека ние и нашиот снимател ќе може заедно безбедно да излеземе, да се нашаламе. За крај би сакал, пошто слушнавме и кој сте и што работите, кој е Јордан Јанев, правнукот на Гоце Делчев, сакам за крај да ве прашам, колку луѓето во Гевгелија, во гевгелискиот крај, имаат интерес да слушнат од вас, да видат фотографии поврзани со вашите предци? Ево, јас можам само да ви кажам колку имав јавување на Фейсбук. Значи, многу. И се още ме прашува дали е тоа вистине, пошто јас, ево, сега, нели, имам 74 години, до сега не бев го кажал ове. Но, бидеќи мојот пријател Лјупчо, новинарот, ваш колега, ми е добар пријател и ние со него се вработуваме и сакаме некој заеднички, да, некои историски моменти што се за Гевгелија да ги извадиме на видело. Јас му реков само еднош, пошто он тука живе на 100 метри од мене, Лјупчо, ево, види го оној зидот. Тоа е од куќата на мојот прадедо Гоце Делчев. Како од Гоце Делчев? Па тој му е чичко на војводата. Така да тука почне тоа и веќе во Гевгелија мој врсници што се и помлади се чудат како јас до сега тоа не сум. Ама ние сме скромна фамилија. Никој пат не сме сакале да се експонираме со нешто. Јас го сакам Гоце Делчев војвода исто како секој македонец. Така. И не сум сакал да кажам дека и тој ми е дедо, прав дедо и така. Иначе не би спомнав дека тој е Гоце Делчев од Кукош е дојден како домазет
ја зима мојата прабаба кита од село Марзенци што е тука и они направат куќа тука после ево старата куќа е моја и на темелите е тоа и има остатоци од таа куќа. И ево Уште многу приказни, верувам дека има да се слушне, ние ќе останеме овде да поразговараме со вас, бидејќи за мене секогаш е емотивно кога ќе се спомне Кукуш Алексово, можеби затоа што и самиот влечам некои корени од таму и сум горд на тоа, секогаш ми е чест кога ќе некој човек е свесен за тоа колку големи биле неговите предци, сите знаеме кој е Гоце Делчев, убаво спомнавте вие, сите го сакаме. Гоце Делчев, Јордан Јанев, правнук на Гоце Делчев, ви благодарам за овој разговор, за вашето гостопримство овде во вашата куќа. Верувам дека гледачите има што да видат и да што да слушнат од вас. Јас ви благодарам, ја поздравам вашата ценета телевизија и вашите и наши слушатели. И, ме радуе што вие сакате да ја извадете на виделина нашата историја, која, ако е пишена, може и да не е вистинита, но ако е од човек на човек пренесена, јас повеќе верувам во тоа. Така е, велат дека историјата ја пишуваат победниците, ние многу малку пати сме биле победници, па може би затоа не треба да веруваме на напишаната историја. Ви благодарам уште еднаш, Александар Јована, овде сме во домот на Јордан Јанев, правнукот на Гоце Делчев, на чичкото на војводата Гоце Делчев. Јас овде ќе го завршам ова вклучување. Се надевам дека гледачите имаат можност да уживаат во овој разговор.